Владиците на Македонската православна црква Охридска архиепископија веќе неколку часа одржуваат синодска седница на која според најавите треба да се отворат повеќе чувствителни прашања. Таму Елизабета Дамјановска-Спасеновска, бете знаеме ли кои теми се на маса пред синодот кој е во полн состав? Благодарам, Тања. Како што каже самата, синодот на Македонската православна црква денеска одржува редовна синодска седница, меѓутоа што точно се разговара за затворените врати, ќе можеме да информираме откако ќе го добиеме нивното официјално соопштение, бидејќи како што информира оттаму изјави за медиумите не се предвидени, меѓутоа од она што засега е познато е тоа дека Светиот архиерејски синод формирал комисија за решавање на материјалната состојба на новоформираните епархии, а исто така дознаваме и дека на седницата за нов член во постојаниот, односно работен состав на синодот е избран митрополитот Струмички Наум, додека пак за негов заменик е избран митрополитот Европски Пимен. Меѓутоа тука некаде јас би сакала и да потсетам дека во пресред на оваа редовна синодска седница митрополитот Приспанско-Пелагонески Петар отвори повеќе прашања поврзани со состојбата на Македонската православна црква. Тој неколку пати јавно проговори дека овие прашања кои што ги отвара не се лични, туку се канонски и институционални и побара на одговорност, на подеднаква одговорност за сите архиереи во црквата. Меѓутоа ги посочи слабостите во црковниот суд и спомена дека во црковните книги се уште се запишани монаси и монахињи кои што се веќе се откажале од црквата, а како најслаба алка во раководењето на црквата, односно во состојбата во која што се наоѓа, ја спомена ситуацијата и состојбата во Австралија и спомена дека таму се случуваат нерегуларности, односно дека одредени луѓе сакаат да присвојат дел од имотот на црквата. Тој неколку пати, како што кажав, јавно проговори за ова и спомена дека за истото ќе побара да се разговара на оваа денешна редовна седница, меѓутоа дали се зборува сепак за овие теми, како што кажав, ќе можеме да информираме во следното издание на вестите. Инаку митрополитот Петар исто така побара и овие редовни седници да се одржуваат почесто, меѓутоа и да траат подолго, дури и по повеќе денови, затоа што во едно од неговите медиумски излагања спомена дека има толку многу наталожено проблеми во состојбата на Македонската православна црква Охридска архиепископија, кои што е невозможно да се решат за само неколку часа и токму затоа се случува површинско решавање на проблемите. Ова би биле сите заклучоци од овде. Како што кажав, очекуваме официјално соопштение за тоа што точно се зборува внатре и за секоја точка одделно. Студио. Бети, ти благодарам за сите информации од таму.